Следите ново издание на Трилинг, добро вечер. Заврши првата рунда од претседателските избори. Мирни и демократски, зрели и конкурентни, како и што се очекуваше. Професорите Гордана Силјановска-Давкова и Стево Пендаровски се во вториот круг. Голем поен за опозицијата, но и значаен стимул за ВМРО-ДПМН да раководи со државата. Мицковски не е веќе само шпицен играч. Тој треба да ја преземе премиерската одговорност дома и во странство. СДСМ влегува во фаза на ново самопронаоѓање. За сега ја плаќа цената на својот евроцентризам. Дуи пак, со митот на Ахмети и практицизмот на Османи, ја задржува мобилизацијата во албанскиот електорат. Профитира со дводецениските намоменти, клиентелистички владења и практицирања. Таравари и коалицијата вреди, го започна процесот на демополизација на интегративците. Веќе јавно добија покана за влез во идната влада. Вистинско изненадување во првиот круг од претседателските избори е поддршката за Максим Димитриевски. Кумановскиот градоначалник за кус период успеа да излезе од локалниот атар и да присвои дел од барањата на граѓанството за промени и социјална правда. Влегуваме во вториот круг на паралелни избори, претседателски и парламентарни. Но потоа следува најважната етапа – како и кој ќе состави влада. Ова е само почеток, а еве што ќе гледате. По изборните резултати од претседателските избори, Мицковски најавува дека ова е само почеток на крајот на владењето на СДСМ и ДУИ. Мора да се бара проблемот, мислам сепак во СДС, со коалицијата. Позицијата покажа сервено. Не може во молк, значи во молк, во изборен ден, да има пропаганда. Сте департаментот со жестоки критики во справувањето со корупцијата и криминалот. Состојбите во правосудството се очајни. Реална политичка волја за борба против корупција недостасува во државата. Неколку месеци пред избори, вие носите измени на изборниот законник за дела кои треба да се донесат уште 2008 таа измена. До самото тоа што одредени дела застаруваат, се намалуваат санкциите, односно казните за дела кои што се од корпусот на дела поврзани со корупција, се оневозможува соодветна правда за сторена пред се висока корупција. Денес се чини дека се чувствувате изиграни. Од кого и зошто? We have spent considerable amounts of capital in the country, $50 million, to get to where we are today. Приказната се чита. Гледам дека деца и возрастни купуваат книги, што е добро. Кај нас можам да кажам, доминираат македонските автори, Румена Божаровска, Лидија Димковска, Венко Ангоновски, Винка Саздова и останатите. Па најмногу се читаат класици, иако многу сакаат се повеќе да читаат и популарна психологија, доста се бара. Добре за Александар Новаковски, поранешен председател на ДИК и адвокат. Господин Новаковски, на полувреме сме меѓу двата изборни циклуси, заврши првиот круг од претседателските избори. Дали со релативно добриот одзив на гласачите го положивме демократскиот капацитет, имајќи во предвид дека речиси сите партии ги оценија како фер и добро спроведени изборите? Морам да искажам прво голема благодарност до граѓаните, бидејќи стварно достоинствено. Имаше помали технички проблеми, кои се технички проблеми и во било која друга држава се случува. Не сме ние некои кои само кај нас се случуваат. Така да и јас го оценувам стварно како фер, демократски, во однос на периодот до изборите и изборниот ден. Дали сте изненадени или го очекувавте исходот од ваквите изборни резултати од првиот круг од претседателските избори? Јас морам да ви кажам искрено дека за мене беше очекувана разликата помеѓу првиот професорката и Пендаровски. Зашто? Затоа што мислам дека СДС покрај сите работи што ги превзеде и некои работи кои во интензитет ги превземаше и одеа само на контото на неговата рейтинг.
Значи, тие тука за мене беа очекувани, може би не со толкава разлика, бидејќи ако земете сега колку се освоени 2019 од почитувани од Стево Пендаровски пратеници, ова пратеници гласови, колку се сега освоени, значи очекуваме дека е то голема разлика и мора да се бара проблемот, мислам сепак во СДС, со коалицијата. Дојде до преклопување на кампањите за председател и парламентарните избори. Во времето на изборниот молк, за време на медиумите, теча кампањите за парламентарните избори, без разлика што беше изборен молк за председателските. Дали може би треба да се размислува за поништување или укинување на овој модел на 24 часовен изборен молк? Сосема на место овие прашањето. Значи, јас имав некои изјави, ево сега ќе го кажам мојот став, јас не менувам ставови. Јас кажав дека ова не требаше да се случи. Тоа ќе биде едно од забелешките на опце одихра сигурно, затоа што не може во молк, значи во молк и во изборен ден, да има пропаганда. Како вие ќе ја поделите изборната пропаганда за парламентарни од изборната за председател, бидејќи кандидатите се од политички партии, без разлика што некои собираја подписи, некои не. Ние имавме во изборниот молк во вторникот цел ден реклами. Јас стварно, како поранешен председател и познавач на таа материја, бев сериозно изненадан. Очекував дека ќе покажам на зрелост поголема и ќе сопрат. Но тоа се случи и на изборниот ден. Но, на крај испаѓа дека тие се договорени, затоа што нема никакви реакции. Нема никакви реакции од никого за тоа. Дали знаете што ќе се случеше, ево земите пример, на други избори, ако некоја реченица се испуштеше на некој од институциите или на новинарите, без да сака, знаете, потоа се поднесува пријави дека го прекршил изборниот молк. Овде беше, мора да се промени, ако вака не може да биде, ако не, нека се дозволи, нека биде да немаме ние 20 дена изборна кампања, па молкот мора да остане. Молкот мора да остане. Непосредно пред гласањето за председателските избори беше објавен извештајот на Стейт Департментот со сериозни забелешки во битката против корупцијата, криминалот, за состојбите во македонскиот правосуден систем. Дали овие забелешки од Вашингтон имаат влијание врз изборните резултати и дали е всушност ова и порака до се уште актуелната владеачка гарнитура дека води погрешна политика, особено во делот на справањето со корупцијата, криминалот и владењето на правото? Сигурно дека е порака. Тајмингот, мислам дека тие не го намерно определиле, бидејќи тие се држава која не работи од дневни политички интереси денеска ради изборите во Република Македонија, дека тие ќе се воздржат од објавување. Извештајот е тој, ние подолго време имаме извештај дека довербата во судството е многу ниска. И тоа е факт. Тоа е факт од кој нема бегање. Јас знаете дека сум адвокат, очувствувам тоа. Ништо не се превзеде. Ништо. Вие видевте што се случи со судскиот совет. Видовте што се случи со некои предмети. И на крај, неколку месеци пред избори, вие носите измени на изборниот законник за дела кои треба да се донесат уште 2008 таа измена. А ова сега се доби перцепција кај луѓето дека ова се прави за да стрикно одредени лица кои се детектирани да искористат таа законска измена. Дали на владеачката гарнитура и требаше тоа пред избори? Тоа е еден од големите проблеми и покажуваат резултатите. Не му требаше. Јас сметам дека владеачката гарнитура даде пенали да шутира опозицијата,
а опозицијата ги искористи максимално. Значи, сликата ја преврте во јавноста дека ние, ево, се бориме против корупцијата, објавуваме корупцијски афери, значи, се бориме за отсутството, а од друга страна, измените ги носите пред избори кои се редовни избори. Тоа е веќе, не можам тоа да го разберам. СДСМ парадоксално, но е реално дека има најслаби изборни резултати на овие избори, а од друга страна пак нивниот коалиционен партнер, ДУИ, кој речиси 2 децении е дел од владеачките гарнитури, било да е со СДСМ или претходно со ВМРО ДПМН, и на овие председателски избори релативно или освои добар број на гласови нивниот председателски кандидат Бујар Османи, иако за интегративците провејува подолг период дека се изворот на корупцијата и криминалот. ДУИ така постапи во сите сериозни случаи, што беа, например, на политичка сцена, со што на СДС драстично му го опаѓаше рейтингот. Затоа што вие по гласовите имате дека СДС нема гласано луѓе од СДС за СДС. Значи, оние кои биле присталици, кои верни биле, тие немаат гласано. Тоа е огромна бројка. Вакви резултати немало. Ево еден пример ќе кажам. Митингот завршен на ДУИ. Тоа што се случуваше на тој митинг и пораките према лидерот на опозиција, на кој конто одеше за да изгуби гласови? Тоа одеше на конто на СДС. Затоа што цело време ВМРО вика дека нема да прави коалиција, пример со ДУИ. Дали со пораката на председателот на ВМРО ДПМН дека исконтактирал со Таравари и му понудил уште пред парламентарните избори влез во идната влада, всушност почнува и процесот на демонополизација на ДУИ? Да, може да се случи, очекувано, бидејќи ВМРО, како и што истакна, ние не сме обврзани со победничката партија во албанскиот блок да правиме коалиција. Бидејќи вие го прекршивте договорот, пример, се зборуват од 2016. И сега се праќаат сигнали. Ке ги видиме во вториот круг, ке биде долго интересен, бидејќи ке се заедно и парламентарните. И ако се освои ДУИ повеќе пратеници, а гледам дека нема да е тоа некоја драстична разлика на пратеници, тогаш сериозно, ако имаат над 60, ке влезат во разговор со Таравари. Но Таравари, ако се сеќавате, дали ке ме поправите, сигурно повеќе ги пратите тие работи, мислам дека изјави можеме да дадеме условно поддршката на некој митинг. Тоа значи дека во рок од 6 месеци да се изгласат уставните измени. На таа партија која ќе е спремна во 6 месеци да ги изгласа уставните измени. Очекувате ли дека на престојните председателски избори, парламентарни, кои во изден ќе се одржат на 8 мај, да се спроведат според истиот терк како што мина и председателските? Мирни да бидат, без некакви инциденти или евентуално, не дај Боже, полнење на кутии? Долго бе во изборната администрација, многу долго. Значи, на прв круг председателски избори никогаш немало никаква тензија. Тоа мора да е јасно. Секогаш биле мирни, демократски, сега имаме во многу сегменти подобрување и тоа е нормално. Затоа што ДИК е екипиран, ДИК работи постојано, има администрација и добро менаџира работите. Но, секако, се надевам дека и следниот изборен круг ќе биде мирен. Од кои причини? Бидејќи двајцава кандидати се со голема разлика, а албанскиот блок ќе излегува за парламентарни. Дали ќе гласа и за председателски? Тоа е оставено на граѓаните.
така да никој не може унапред да знае, не може кај нас да се пронесуваат како што мисли некој. Ке ги повикаме граѓаните да дадат сега поддршката на Стево или да ја дадеме на професорката Силјановска. Тоа е веќе невозможно во денешни услови. Дали е можен бойкот на следните избори? Знаете, Особено на вториот круг од претседателските избори. имам размислувано на таа тема. Би сакал да ја споделам. Значи, може да се случи, да кажеме, ако не гласаат масовно. Пример, како се случувало порано, до 3-4 сата нема излезено за... Ке се покаже денот изборен, тоа е поточен одговор, ќе ви кажам. Затоа што може да добијат од изборните штабови до 2-3 сата да не излегуваат на избори, така. И потоа да излезат масовно. Тоа значи дека паднал некој пазар за да ги дадат гласовите и да гласаат во едно време и за парламентарни избори, бидејќи ДИК донесе упатство со кое не може да се врати под тоа да гласа за председателски, ако не гласал во моментот кога дошол на избирачко место да гласа за парламентарни. Може не бойкот, што значи дека може да дојде до политичка криза, сериозна, затоа што знаеме дека треба да има над 40% излезеност, без гласовите. Значи, во случајов на овие партиите од Албанскиот блок, не може, тешко може да се постигне тој цензус, но да бидеме оптимисти, Меѓутоа, велите не исклучувам можен бойкот, а тоа би предизвикало политичка криза. Да, можно е. Господин Новаковски, вие во една прилика предвидувате дека овие избори ќе создадат нови поделби длабоки меѓу граѓаните. Значи, јас сум бил во право. Јас тоа го кажував, затоа што несоодветни говори имаше, ако земеме во парламент. Јас бев многу малку го следев парламентот, морам да признам, но тоа што го читав, ево пример, ако го ставите на хартија, со стенографски белешки, какви навреди се зборуваја, тоа не е случајно. Може би имало инцидент со некоја физичка сила па се смирувало, без да дојде до контакт, него таквите зборови убиваат. Значи, вие имате цело време предавници и патриоти. Кои се предавници? Не можете вие подржувачите, например, на СДС, да ги нарекувате предавници. Тоа немате право. И сега гледам на 10-15 дена пред избориве, почнува да легнува, па и говорот на лидерот на опозицијата после вчерашната објава, беше апел, така, дека нема да има освети, нема да има тоа, да смири топката и повика на национално единство. Значи, се менува реториката, дали тоа беше само за избори, за да се рейтингот, така. А, од друга страна, позицијата покажа сервилност. Значи, сите граѓани, 70% од граѓаните, мислят дека тие не владеат со ситуацијата во држава. Ви благодарам за гостувањето и за разговорот. Ви благодарам. Александар Новаковски, поранешен председател на Државната изборна комисија и актуелен адвокат. Кампањата се дуплира, корупцијата не стагнира. Корумптивниот амбиент стана македонско општествено и политичко секојдневие. Во новиот извештај на Стет департментот сериозни критики до владата за високата степен на корупција и криминал. Не само во владата, но и во институциите. Вашингтон констатира и политички унапредување во судството и обвинителството. Во некои претходни анализи на властите во Стет департментот изразија из претходни загрижености за залудно реализираните стотици милиони долари, задолжени или вложени во реформи во македонскиот правосуден систем. Последните забелешки од Вашингтон доаѓаат во екот на двојните избори. Владина корупција, сериозни проблеми во судството, непотизам, клиентелизам.
Дали сте изненадени од ваквите оценки на официјален Вашингтон? Па видете, извештајот кој што излезе во претходните неколку денови ги констатира оние состојби за кои што ние како граѓански сектор, како граѓански организации веќе годините наназад алармираме дека проблеми со корупцијата постојат и дека системски решенија се потребни за борбата, кои што освен што ќе се залагаат за системско решавање на унапредување на правилата на превенција, но сепак треба да зборуваме и за унапредување на системот на репресија. Бидејќи доколку се забележат забелешките токму во и тој конкретен извештај, се нотираат соодветни неправилности во двата сегменти. Едниот е репресивниот дел, каде што очигледно се дава значење на правосудниот систем, реформата потребна на правосудниот систем, се со цел да допринесе да имаме соодветна репресија, или еве народски казано да имаме казнивост на корупцијата во државата, која што на жалост недостасува, а од друга страна да се создаде еден систем кој што ќе обезбеди оневозможување, сторување на корупција, односно превенција од истата. Токму тие забелешки кои што се нотираат во извештајот ги опфаќаат и овие два сегменти. Кога ќе го видите самиот извештај, ќе видите дека тоа не е еден извештај од 40 на страни, обемен и обсежен, туку точно ги опфаќа клучните елементи кои што биле значени за претходната календарска година, за 2023 година, и ги нотираат сите оние клучни неправилности кои што биле актуелни во претходната година. Така да тоа е еден извештај кој што ни дава до значење за тоа каде се треба да се спроведуваат во иднина реформите во процесот за борба против корупција. Зошто и покрај сериозните забелешки и насоки каде треба да се стави акцент во битката против корупцијата и доброто владење, остануваме пасивни наблюдувачи, а не всушност да преземеме нешто во овој сегмент? Кога мислите остануваме неми наблюдувачи, мислите на институциите или ги потенцирате граѓаните? Бидејќи тука треба пред се, мислам дека да направиме една дистинкција, дали станува збор за институционално преземање на активности или пак вклучување на граѓаните во таа битка, во битката за борба против корупција во државата. И двата сегменти се подеднакво значајни во процесот. И ајде еве да започнеме за тоа што се презима од страна на институциите и каде се нотираат тука забелешките. Односно години наназад, децении наназад, ние како држава се залагаме за реформа на правосудството, но на жалост гледаме дека реформата на правосудството не е многу едноставен процес и потребни се големи пред се политички заложби и политичка волја од сите чинители за да се создаде таа реформа. Дали тоа значи дека не препознавате политичка волја во однос на реформите во правосудството и во битката против корупцијата? Би го концепирала како генерална забелешка дека реална политичка волја за борба против корупција недостасува во државата. Ја најчесто ја имаме декларативно изразена од страна на политичките чинители, но на жалост при имплементацијата гледаме дека изостанува таа. И тоа е една од основните забелешки кога станува збор за борбата против корупцијата. Другиот сегмент на кој што се постојано апелираме е целосна имплементација на веќе постоечкото законодавство, како во борбата против корупцијата, така и во другите сегменти, но токму во делот на борбата против корупцијата треба да се фокусираме на законодавството кое што веќе е актуелно во државата. Треба да се нотира дека Македонија како држава има соодветна правна рамка за борба против корупција. Законот кој што е донесен за спречување на корупција и судир на интереси нуди една плејада на надлежности и активности кои што пред се ќе овозможат системско решавање на прашања, односно креирање на систем за оневозможување на корупцијата во државата. Тука го имаме законот за укажувачи, законот за лобирање и останата друга правна рамка која што соодветно регулира материјата. Тоа што и самиот извештај го нотира, а и ние во годините наназад, е дека несоодветно се имплементира таа правна рамка. Махери сме како држава да ги најдеме дупките на законот и да успееме во одредени лични цели да се имплементираат законите како одговараат. Во забелешките се нотира значително одложување на судењата кои вклучуваат сериозна
корупција, вклучително против поранешни високи владини функционери. Тука во извештајот, колку што можев да забележам, како пример е наведен поранешниот генерален секретар на владата Рашковски. Дали со избрзаните измени на кривичниот законник, всушност сами дополнително ја влошивме состојбата во битката против корупцијата со тоа што на некој начин ги амнестиравме оние кои треба да одговараат? Па и самиот извештај констатира дека измените на кривичниот законник неславно се донесоа, пред се да зборуваме за процесот на консултации, односно немаше вклученост на се засегнати страни во процесот на измените на кривичниот законник, соодветно, имајќи во предвид дека во моментот на донесувањето на измените на кривичниот законник постоеше активна работна група за измени токму на овој закон, се доведува во прашање зашто тоа тело, зашто таа работна група не ги предложи овие измени, туку се предложија на начин на кој што беше тоа сето спроведено и во рок од 24 часа истите измени беа донесени. Надвор од извештајот на State Department, ние знаеме дека забелешка имавме и од извештајот на Европската унија, каде се нотираше дека има несоодветно користење на европското знаменце во процесот на носењето на самиот кривичен законник. И тука е кога збориме од оној административно-технички консултативен аспект на процесот. Измените на законот, како што сигурно знаете и вие, во минатото, кога во процесот на неговото доносење, беше критикуван од страна на платформата на граѓански организации за борба против корупција, кои што укажувавме и се уште укажуваме на тоа дека не се во корист на борбата против корупцијата самите измени и со самото тоа што одредени дела застаруваат, се намалуваат санкциите, односно казните за дела кои што се од корпусот на дела поврзани со корупција, се оневозможува соодветна правда за сторена пред се висока корупција. Најголем проблем со корупцијата е недостаток на независност во истрагите и во процесуирањето на случаите. Ова е оценка на професорката Слагена Тасе од Transparency International. До каде достигнуваат пипците на корупцијата? Тоа ќе се навратиме, предпоставувам, на она прво прашање, првиот одговор за самата реформа на правосудниот систем, која што мора да биде неизбежна, која е неизбежна и треба да се спроведе што поскоро, за ние да видиме реален исчекор во тој репресивен елемент во борбата против корупцијата. Таа ќе овозможи, таа реформа би требало да овозможи да имаме еден правосуден систем кој што ќе биде надвор од политиката, надвор од муките на политичките центри и кој што ќе оневозможи непотизам, клиентелизам кој што ги констатира и самиот извештај. Со самото тоа можеме да кажеме дека корупцијата е длабоко навлезена во нашето општество, а тоа не го констатирам само јас како индивидуа, туку тоа го констатираат и нашите извештаи, кои што еве конкретно извештајот за проценка на корупција од 2023 година, граѓаните и перцепцијата на граѓаните е дека корупцијата е широко распространата во државата и дури тие истите ја перцепираат како општествен проблем број 1 во општеството. Имајќи во предвид дека зад неа ги оставаат оние екзистенцијални прашања како невработеноста, немаштијата, ниските плати, значи веќе повеќе од очигледно и дека граѓаните ја перцепираат корупцијата како најголем проблем широко распространат. Подолг период се зборува за моделот на ветинг во судството и обвинителството. Каде го гледате главниот извор на обструкции во делот на прочистување во правосудниот систем? Имаше забелешки во делот на начинот на функционирање на судскиот систем, на делот на и критериумите на унапредување на суди и обвинители. Тука веќе треба да дискутираме подлабоко за тоа дека таа реформа треба да го опфати овој некаков процес, наречете го ветинг, можеме да го наречеме проверка на имотната состојба на самите суди, јавни обвинители, процес кој што во еден широк консензус, во една широка консултација треба да биде усогласен и прифатен од сите засегнати страни, а пред се процес кој што ќе биде прифатен од сите политички чинители. И тука е оној основниот сегмент кој што говориме за тоа дали постои политичка волја. Очигледно е дека политиката е длабоко навлезена во начинот на функционирање на правосудните органи и пред се ние треба да гледаме на искоренување на политичкото влијание од правосудните органи.
за понатаму да можеме да збориме за еден професионализам на самиот правосуден систем. Никој барем досега не понесе одговорност за застарување на судски предмети, за одоговлекување на судски процеси. Зошто се толерира ваквиот модел на функционирање на делителите на правдата? Одговорноста е една од клучните фактори кога зборуваме за борба против корупција. Дове доколку ги погледнеме и сите моментални актуелни случувања и тоа кои се наративите помеѓу политичките чинители, гледаме дека недостасува заложбата за одговорност кај политичките чинители, што доколку истите не може да се спроведат и како планираат истите да ги спроведат. Тука е многу битно да дискутираме дека треба да има општо прифатен начин за тоа како ќе се регулира борбата против корупцијата. Тоа не е прашање на една влада, тоа не е прашање на едно политичко делување. Тоа е општо сенародно прашање. И ова прашање треба да биде едно од приоритетите стратешки на државата за идниот период. И тоа долгорочен период, без разлика на тоа кој ќе биде на функција и кој ќе обавува истата. Се додека недостасува тој суштински елемент на стратешка определба кои ќе бидат нашите смерници во борбата против корупцијата и сите подеднакво да го делиме тоа и став и тоа размислување, нажалост ние многу често ќе доаѓаме да се вртиме во круг за одредени прашања, бидејќи на крајот не се сведува борбата против корупцијата со континуирано и редовно менување на правната рамка, односно легислативата во државата, туку се работи за реални суштински реформи. Колку Камиловска извештајот на Стејт департментот има влијание или некаков импакт врз изборните резултати од првиот круг од претседателските избори и некаков ефект би ми имал врз престојните парламентарни избори. Имајќи во предвид дека критиките од меѓународните партнери траат неколку месеци. Видете, неславно е нели нормално што во време на МОЛК беше произлезе самиот извештај на Стејт департмент, но тоа не е одлука која што се носи само намерно, да кажеме, за да се влијае некако на изборите во државата, туку тоа е извештај нели кој што редовно се објавува на Денот на човековите права и така да тоа е нешто што на кое што не треба да гледаме како на влијание врз изборниот процес. Самите забелешки во извештајот не се прашања кои што немале значење и во претходниот изминат период. Тука, значи, не треба да го гледаме само извештајот на Стејт департментот, туку треба да го гледаме извештајот на Европската комисија, тука треба да ги гледаме нашите извештаи кои што редовно посочуваат на проблемите поврзани со корупцијата во државата и на потребите за реформите. Така да прашањата поврзани со корупцијата секако дека на одреден начин влијаат на идни резултати на изборите, но тоа не се прашања за кои што граѓаните и во претходниот или во изминатиот период не биле свесни, не биле соочени, бидејќи имаме медиумска покриеност на прашањата кои што се поврзани со корупција и слободата на изразување и јавно говорење за одредени прашања возможува да граѓаните редовно бидат запознаени со теми, дневни теми и долгорочни теми кои што се поврзани со корупцијата и борбата против истата. Благодарам за разговорот и гостувањето во Трилинг. Ви благодарам на поканата. Снежана Камиловска-Трповска од Македонскиот центар за меѓународна соработка. Македонската влада веќе калкулира со надоме за изгубени спорови со странските инвеститори. Во неколку наврати се споминуваат бројки од најмалку 1 милијарда надоместоци за заштети, поточно за штети со изгубена добивка и бизниси при инвестиции на странците. Концесијата за рудникот Иловица и беше додадена на канадската компанија Euromax Resource. Владата под притисок на домашните лоби групи и екоактивисти се повлече од еднаш издадената концесија. Владата прво донесе одлука за спојување на концесиите за рудникот Иловица, па потоа се пишманеше. Во Трилинг соговорник е Тим Морган Вин, главен извршен директор на компанијата. Господин Вин, во Македонија сте во екот на изборна кампања. Моето прво прашање е дали вашето доаѓање всушност е
своевиден притисок врз македонските власти да го искажете незадоволството од ваквата статус-кво состојба во однос на неизвестноста за добивање на концесија по одлуката на управниот суд. Well, first of all, thank you for allowing us to appear on your show. My timing here is coincidental. The business has been in the country since 2004, and we've spent 20 years developing this project. And at the moment, as you've pointed out, we've had various issues and obstacles put in our path, but we're close to resolving them. However, we have been extremely patient, and the most recent developments have been have stretched our patience, shall we say. And so at the moment, we're in a position where we have to take a decision on this project. Do we move forward? And do we develop it? Or is there an alternative position for the company to take? Now, in terms of politics, our project is a generations project. It'll stretch over 20 to 30 years. We will see many governments during the time of this project. But it's important for us to realize the investment. And at the moment, that's still at risk. And we've had a recent decision, as you've pointed out, which has called into question whether we can move forward on the project. We had a series of legal disputes since 2019, and those have all been resolved in our favor. And consistently in our favour. It has taken time, but we have got there. And what is left is an administrative issue which actually dates back to 2016. In June of this year, the government actually finally addressed this administrative issue, which is one of merging our two concessions. Now, it's interesting, people have called question upon our motives for asking for this merger, but it's very, very simple. If you look at the history of our project, the original concession boundaries were relatively small. And as we did more definition work on our project, it got bigger and better, and it actually expanded outside the original concession boundaries. So we put in another concession area to encircle the original one, a bit like a fried egg, if you see what I mean. And so the legislation provides that you can only apply for an exploitation permit on an individual concession area. The legislation also provides that you can merge two concessions. It doesn't make sense for us to put together an exploitation plan for one part and then the other part. It's nonsensical. Колку ова што го зборувате всушност реално може да се реализира во овој вакуум период кога политичките партии меѓу себе се конфронтираат во екот на изборната кампања, кога бизнис заедницата чека разврска од изборите, и што всушност очекувате, имајќи во предвид дека многу е веројатно дека во наредните сигурно 4-5 месеци ќе имаме техничка влада се додека не се формира новата влада по изборните резултати. Look, I think it's unrealistic for us to expect between now and the end of the parliamentary elections for any real decisions to be taken. Thereafter, let us see what the elections provide and what sort of government emerges. But what the message that is important for me to get across is that we have been waiting a very long time. We have been incredibly patient. And as I said, we're agnostic as to what government we deal with. But the importance is that this is a project which has transformational benefits for both the local community and actually the country on so many levels. And the ability
for everyone to benefit, not just us as owners and our shareholders, but for the local community, the residents, the citizens. That has been put on hold for so many years now. And I think that there are routes where we can resolve this, be it through the law courts or through the government. And I'm confident that the legal grounds for everything that we've done are absolutely concrete. Кога во 2016 година дојдовте со намера да инвестирате, имавте мощне позитивно мислење за државата, денес се чини дека се чувствувате изиграни. Од кого и зошто? You're absolutely right. When we first came into the country, we were hugely positive about the investment environment in the Republic of North Macedonia. We did a lot of analysis, technical and political, and that all satisfied our investment criteria. Now, we remain extremely positive on the project. The Ilovica Stuka project is a great project. The benefits it can bring locally are transformational. The benefits it brings to the country are material, significantly material. But what we have experienced, particularly in the last 8 years or so, has undermined our confidence in the ability of the rule of law and state institutions to deliver what they are required to do under the legal framework in this country. And that is something which is desperately disappointing for us. But we remain absolutely committed to the project. And that should not be under any doubt. We are now bringing forward the option of international arbitration as a last resort. We have waited a very, very long time. We've been incredibly patient. But this last decision has been so ludicrous that we have to now take what I would say is a step of last resort to bring forward international arbitration as a means in which we can protect our investment. We have spent considerable amounts of capital in the country, $50-odd million, to get to where we are today. And as I said, it's a position of last resort. We are not a company of arbitration lawyers. We have been accused, actually, of this is our prime motivation, this is our core business, and it's not. You know, we are a group who are committed to the mining industry. And the benefits it can bring for this country are huge. There was a recent survey which showed that within the export sector of Macedonia, which has shrunk in the past years, the only sort of subsector which has grown and increased their exports in absolute terms has been the mining sector. The mining sector, for a country the size of Macedonia and the stage of development it is in, it's hugely important that these sorts of projects do get realised. The benefits for balances of payments are huge, as well as the other direct benefits. So it has been very disappointing, our treatment, and our patience is over. So we will now move forward with arbitration. But as I said, actually, the next step from government and state institutions is key. The ball is actually in their court. All of this can be resolved, and we would absolutely prefer it to be resolved. But after so long, trying to adhere to the structures and systems within country that unfortunately have failed us in the long term, we're going to have to prioritize going to the arbitration route. Поради игнорантскиот однос од македонските власти се чувствува и во вашите искажувања резигнираност. Вие дури пред неколку одреден период во една прилика изјавивте, цитирам:
Постојаното непочитување на законите од страна на владата и релевантните државни институции е алармантна. Кои се можните сценарија? Yes, and you're absolutely right. The lack of rule of law has been detrimental to us and forced us into this latest course of action. The wider issue, though, and unfortunately we have suffered from it, is that this country, which in some ways has many opportunities for foreign investors, is going to really prejudice the ability of foreign capital to enter the country. The rule of law and the lack of adherence to it means that foreign capital will not be encouraged to come here. There was a recent survey, I think I said, 60% of foreign investors will not invest again in this country. So it's a real problem that the country has got to address. And in the wider context of the Republic of North Macedonia's aspirations to join the EU, the rule of law issue is something which is of huge importance to both the EU and other countries globally. I know that the US sent a delegation to look at this particular issue over a year ago. So sorting this problem out is of huge importance and a great priority for this country, because it will unlock a lot of future potential which currently is lying dormant. Доколку одлучите да одите преку меѓународна арбитража, какви ќе бидат финансиските консеквенции кон државата? It's too early to give any numbers on that. There's a lot of analysis being undertaken. Suffice it to say, I think it would be material, very material, in the context of the state budget and of the country's total borrowings. So this is a very material potential number and a very potential material liability for the country. We have given the notice of a dispute already to the government, and this was done many years ago in 2020. So arbitration is something which is designed to, the process is designed to bring parties together to start with, to try and work out their difficulties and resolve it before getting to the full arbitration process. We have issued that notice, and the period where we had to have that discussion was 6 months. That has expired long ago. So we are now in a position where we could launch international arbitration today if we wanted to. Ви благодарам за издвоеното време и за гостувањето во емисијата Трилинг. My pleasure, thank you. Со оглед дека во тек се изборите и политичките кампањи се целосно засилени, така да и политичарите се доста активни. Секако политичарите на културата се сеќаваат само кога се избори. Се појавија доста од председателските кандидати, гледав и некои од други политичари, но никогаш ги немам видено надвор од политичките кампањи да се појават. Секогаш се појавуваат во придружба на фотографи, во придружба на климачи на глава, но никогаш во придружба на собствените семејства, на пријателите, никогаш сами не дошле да си купат книга. Приказната се чита. Веројатно беше доволен мотивацијски слоган за македонските граѓани да го посетат сајмот на книга кој речиси неколку дена тука во салата Борис Трајковски се одржуваше. Според она што можевме да забележиме, интересот за купување на романи е голем. Голем број на посетители. Токму на овој ден, среда, најчесто доминира младата популација. Но, што најчесто граѓаните сакаат да читаат? Што најмногу се купуваше? Еве што регистрираше камерата на Трилинг.
која е мојата приказна? Која е мојата приказна? Ги повикувам сите што сакаат да читат книги, да земат некоја од моите книги, да прочитаат и ќе видат која е мојата приказна. Писателството ми е може би катарзична опција. Оно све што го работам и што го правам, и кога сакам да го сублимирам и да го систематизирам, тогаш имам потреба да напишам книга и после секое пишување на некоја книга, моево знаење е по-систематизирано и посредено. И тоа ми се допаѓа. Сајмот, иако порано беше доведено во прашање неговото обстојување и слично, сметаме дека приказна на Сајмот е многу позитивна и дека Сајмот треба да биде континуирано се работи на негова популаризација. Интерес за книги има, дури луѓе кои што ретко се наоѓаат во контакт со книгите кои ќе дојдат на Сајмот, се изненадени. Имало луѓе кај нас сакаат да читаат. Да, сакаат да читаат, недостасуваат само организирани настави кои што ќе го поттикнуваат и ќе го слават читањето. Па најмногу се читаат класици, иако многу сакаат се повеќе да читаат и популарна психологија, доста се бара, но класиците секојаш се, нели, не за џабе се класици, тие секојаш се во тренд. Мене ми се допаѓа. Ја не очекував толку многу млади луѓе и деца да видам. И токму заради тоа баш ми се допаѓа тоа што има многу луѓе и што гледам дека деца и возрастни купуваат книги, што е добро. Треба да го поттикнеме читањето, дека читањето треба да биде дел од сите оние секојдневни активности со кои што не само возрастните, туку и младите генерации треба да ги практикуваат и се соочуваат. Така што од една страна ми е жал што се уште ги упатуваме и се уште ни е потребно да луѓето ги поттикнуваме да читаат, и повеќе говориме за тоа, да, треба да се чита, читањето е добро и така натаму, отколку да навлеземе во еден чекор погоре или едно ниво погоре, да веќе дискутираме за некои уште по-софистицирани прашања, каква литература се чита, како на литература која што македонските автори, издавачи, преведувачи ја приопштуваат за македонската публика, да ја направиме поквалитетна, поатрактивна. 9 ноември од Колин Хувер. Што најчесто читаш? Па најчесто трилери. Јас си купив Совршена недомакинка од Софи Кенсела. Што најчесто читаш? Романси. Па од нашата книжарница Култура најчесто преферираат да купуваат историски драми, кои што ние ги имаме и базирани на вистински факти, но и со фикција. Исто така купуваат и многу трилери, како и романси. Па мислам дека благодарение на многуте светски фондови, особено европските фондови кои финансираат преводи, доста многу се преведува и така издавачите имаат и поголем увид во тоа што се издава и што е тренд во светот. Гледате во моментов има многу млади организирани преку школите да дојдат на Сајмот. Тие се интересираат за литература за млади. Попладно имаме читатели од буквално од цела Македонија кои што секој си чита оно што сака. Меѓутоа, кај нас, можам да кажам, доминираат македонските автори, Румена Божаровска, Лидија Димковска, Венко Андоновски, Винка Саздова и останатите. Се разбира, тука се и преводите, меѓутоа ние најмногу се радуваме на нашите автори. Не би се баш сложил дека голем дел од писателите се универзитетски професори. Најголем дел од мојата генерација кои сме може би едни од најуспешните од македонската книжевност, никој од нас не е универзитетски професор, со исклучок на Румена Божаровска, може би. Видете, во минатото важеше некој факт, некој податок дека странските автори се многу позастапени и многу популарни кај нас. Меѓутоа, со текот на годините тоа се промени. Да, се уште се преведува многу и дури тоа го разговараме со колегите, темпото на преведување е многу забрзано и порано луѓето ако чита книги на српски јазик, додека не може да ги најдат на македонски, веќе тоа не е случај. И на наше, да речем, задоволство некое,
повеќе нема штандови кои што продаваат српски книги на македонскиот сајам на книга. Така што имаме фатено чекор со светска книжевност, буквално сите најпопуларни автори, верувам дека се во голем дел преведени кај нас, веќе преведени, меѓутоа она на што ние сме горди е тоа дека македонските автори се многу да речем повеќе се ценати, се многу поинтересни и за посетителите, дека и може да ги запознаат и да ги видат нивните нови книги. Технолошката револуција е дел од процесот и тој не можеме да го сопреме, може да се забави и така натаму, но сметам дека книгата треба да се прилагоди, односно место за оваа печатена книга секогаш ќе има, но секако дека треба ние како издавачи да имаме чувство дека има млади генерации кои веќе не толку имаат однос кон пишаните книги во форма на вистинска книга, во хартија. Гледаме дека имаше наназад некои дискусии околу учебниците, нивниот премин од печатена во електронска или дигитална форма. Јас сум лично присталица повеќе на оваа книжна форма, можеби бидејќи доаѓам од тој минат век 20, но секако овие нови генерации ја сакаат и дигиталната форма. Среќен би бил кога таа дигитална форма значи книги, читачи на електронски книги, а не значи само скролање по тој чаршав бескрај на Facebook или на Instagram или што и да е. Така што ова што денеска го доживуваме, овие денови го доживуваме на сајмот на книга, каде што освен повозрасни читатели кои што веќе се изградени и знаат што сакаат да купат, наоѓаме и врвулица од млади луѓе кои што пред се организирано од училиштата, но и во присуство на нивните родители доаѓаат и сакаат книги, значи нешто и за мене покажува дека има надеж за пишаниот збор и дека тој пишан збор потоа ќе изврши некакво влијание за кое што и најмногу и се бориме сите ние кои што сме дел од културата и литературата. Тоа беше се за вечера. Довидување за 7 дена во исто време. Петок, 20 часот и 45 минути, а во меѓувреме читајте на trilling.mk.